Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, добар ден и добро дојдете на денешната пресконференција на владата на Република Северна Македонија, на која заедно со министерот за образование и наука господинот Јетон Шачири, колегата Душко Арсовски, ќе ви информираме за заклучоците и одлуките донесени на вчерашната владина седница. Тандеруар. Почитувани граѓани, представници на медиумите, добре дојдевте на пресконференцијата во владата на Република Северна Македонија, во која заедно со министерот за образование и наука Јетон Шакири и колегата Арсовски ќе ве информираме околу заклучоците на вчерашната седница на владата. Фалемдерет, благодарам. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, во изминатиот период, јас и мојот тим и вработените во Министерството за образование и наука сработевме навистина многу во насока на исполнување на визијата за национален образовен систем, кој ќе нуди квалитетни образовни услуги за граѓаните во сите негови сегменти. Јас ќе се обидам накратко да презентирам дел од тоа што е особено важно во овој период и влијае на успешен почеток на учебната година, која започнува токму утре. Со задоволство ќе потсетам дека неодамна со нашиот социјален партнер СОНГ постигнавме договор за историско покачување на платите на наставниците за 15%, кој ќе почне да се исплаќа со исплата на септемвриската плата. Резултат на добар диалог со синдикатот, со кој имаме уште многу заеднички работи во следниот период, а тоа е дефинирање и подпишување на новите колективни договори за основното и средното образование, како и дефинирање на низ за заеднички мерки и политики за подобрување на квалитетот на образованието во иднина. Обезбедивме и континуитет во тематските обуки на наставниот кадар за да биде во тек со современите методи и начини на реализација на наставата. Интензивно работевме и на нови наставни програми за прво, второ, четврто и пето одделение. Бирото за развој на образование ги подготви и тие се навистина интересни, интерактивни и ја потикнуваат креативноста на наставниците. Врз основа на истите се изработуваат нови учебници и сите се во различна завршна фаза на одобрување. За да обезбедиме сигурност дека учениците ќе имаат од што да учат, изработивме материјали за учење кои ја разработуваат материјата од првото тримесечие. Нивната дистрибуција до училиштата завршува денес, а исто така завршува испораката на учебниците за сите останати одделенија. Така што ова учебна година, од тој аспект, ја почнуваме далеку поподготвени во однос на неколку минати и учениците уште првиот ден ќе добијат учебници и материјали и апелирам до раководствата на училиштата да постапат така да бидат ажурни, да се обратат до својата општина и да не се чека до делување на учебници и помошните материјали. Тоа да се направи утре. За капиталните инвестиции во инфраструктурната информираме често. Јас ќе посочам дека буџетот на МОН за ова намена веќе втора година поред изнесува над милијарда денари и тоа се зголемува за 2,5 пати повеќе од пред 2 или 3 години. Во тек на летниот период завршивме реконструкција на низа училишни објекти, односно на тоа што беше наследено во тековните активности, а уште 20 во моментов се реконструираат. Јас ќе спомнам неколку основни. Јашар Беј во Чаир, Гоце Делчев во Струмица, Дитурија во Сарај, Страшо Пинџу во Валандовско Јосифово, Прпарими во Чегране, неколку средни Таки Даскало во Битола, Орде Чопела во Прилеп, Киро Бурнас во Куманово и така натаму. Се градат неколку нови училишни објекти. Се гради во Визбегово, се гради во Долно Јаболчиште во Чашка, се гради во Ѓорче Петров, поточно во Волково и Хром. Дел се изградени, особено драго ми е што ги завршивме новото училиште во Долно Блаце, во Чурче Сандево, каде што нашите ученици одеа преку границата и учеа во Косово, бидејќи во своето родно место нема училиште. Тоа повеќе нема да го гледаме, градиме и 2 нови спортски сали, а уште неколку ќе започнат во градба наскоро. Обезбедени се и средства од буџетот на МОН за изградба на објект за Кумановската гимназија Сами Фрашари и се подготвуваат активности веќе кои се започнати и се координираме со локалната самоуправа. Ќе го решиме овој деценијски проблем во секое време. Ќе ги
Пофалам и општините кои вложија за подобри услови. Има доста, но еве да посочиме дека општина Илинден изгради ново основно училиште, така што заеднички градиме подобра образовна инфраструктура, што е еден од условите за квалитетно образование. За мене посебено значаен момент е тоа што во рамките на заложбите за обезбедување на еднаков пристап до квалитетно образование за сите ученици, во новата учебна година ќе ангажираме значително голем број образовни асистенти во основните училишта, за разлика од минатата година. Ако лани имавме 500, годинава ќе имаме 720 образовни асистенти. Тоа е вистинска грижа за оние кои имат потреба од асистенција при совладување на наставната материја и другите образовни обврски и предизвици. Образовната асистенција е бесплатна за семејствата на учениците со попреченост и тоа е уредено со Законот за основно образование, а наскоро ќе се уреди и во делот на средно образование, затоа што работиме на целосен нов закон за средно образование, кој покрај ова ќе обезбеди низа други можности за учениците и наставниците и така натаму. Наскоро ќе отвориме и дебата за законот за учебници, ќе се консултираме и координираме со експертската јавност и ќе понудиме решение кои ќе возможни уште поквалитетни учебници и нагледни средства преку поголема конкуренција на автори и издавачи од земјата и странство. Кога говорам за средното образование, тоа исто така беше приоритет во изминатиот период, особено проширување на концептот на дуално образование, кој се покажува како ефикасен и ефективен, затоа што учењето директно на работно место во компанијата овозможува стекнување на практични знаења и вештини и создавање на доста подготвена работна сила за настап на пазарот на труд веднаш по дипломирање, но и добро подготвени млади за продолжување на високото образование. Лани имавме 97 дуални паралелки и 1400 ученици во истите. Годинава имаме 200 дуални паралелки и 2700 ученици. Лани имаше 250 вклучени компании, годинава има над 400 компании. Тоа се добри резултати. Накратко ќе се осврнам и на работите на високото образование и науката. Во делот на науката имаме буџет од 218 милиони денари само за проекти на јавните и научните високообразовни установи и за нивно опременување со лабораторски ресурси. Ова во минатото не постоеше, а сега веќе е направен крупен чекор за поддршка на научно-истражувачката работа. Во високото образование е потребна поголема координација со автономните установи. Тоа е моje лично видување и јас ќе направам се што е во моја моќ да се обединиме и конечно да видиме подобри резултати на светските ранг листи на универзитетите. Од Националниот совет за високо образование и Агенцијата за квалитет на високо образование очекуваме ефективни од работењето да се видат во следниот период. Сепак се нови институции и потребно беше време за конституирање и координирање. Веќе работиме на некои измени на Законот за високо образование, на кој ни послуши академската и научната фела и за нив наскоро ќе информираме на посебна конференција. Сакам да потенцирам дека се работи на јакнење на студентскиот стандард. Воведуваме нови стипендии за студенти кои се запишуваат на дефицитираните струки, односно на студиските програми за превод од албански на македонски јазик и обратно, за студентите запишани по историја на уметност, археологија, ликовна уметност, етнологија и антропологија. Го ревидираме Законот за студентски стандард и за субвенциониран студентски оброк за поддршка да дојде до сите кои навистина имаат потреба за таа поддршка. Го продолжуваме и доделување на стипендии за студенти кои ќе се запишат на некои од најдобрите светски универзитети. Годинава имаме најголем интерес, но според анализите кои ги направивме, имаме можност и да обезбедуваме дополнителни средства за да им излеземе на пресред на сите тие кои останале и очекуваат оваа цел да го реализират. Ценам и дека посебно важно, МОН ќе продолжи во научно-истражувачките работници и студенти од јавните високообразовни установи во земјата да им обезбеди бесплатен пристап до ЕПСИЦО, една од најголемите агрегатори на вкупно 14 научно-истражувачки бази, односно бази за електронски научни списања и информатори со фактор на влијание. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, упорноста вреди. Лично ценам дека со ова што го правиме во интерес на подобра квалитетно образование и наука ќе дава резултат во иднина и само ќе се надополнува. Благодарност до владата која дава поддршка
од сите можни аспекти и уверувам дека Министерството ќе продолжи да го раководиме со добар учинок кој ќе биде видлив и за јавноста. Ви благодарам многу. Почитувани представници на медиумите, во изминатиот период јас и мојот тим и вработените во Министерството за образование и наука работевме многу во насока на исполнување на визијата на национален образовен систем кој ќе нуди квалитетни образовни услуги за граѓаните на сите негови сегменти. Јас накратко ќе презентирам дел од тоа што е важно за овој период. Прво, околу почетокот на новата учебна година, со задоволство сакам да ве информирам дека постигнавме договор со СОНГ, нашиот партнер, за историско покачување на платите на наставниците, кој што ќе почне со септемвриската плата. Резултатот на добриот диалог со синдикатот, со кој што имаме многу заеднички работи во следниот период, а тоа што е наша заедничка работа е новиот колективен договор за средното образование и политики за подобрување на квалитетот на образованието. Интензивно работиме на нови наставни програми и реализирање на наставата. За нови програми за прво, второ, четврто и пето образование, Бирото за развој на образованието ги подготви и тие се навистина интересни и интерактивни и врз основа на истите се изработуваат нови учебници и сите се во различна завршна фаза, за да обезбедиме сигурност на учебниците дека ќе имат од што да учат. Изработивме материјали за учење кои ја разработуваат материјата од првото 3 месечие. Со нивната дистрибуција и завршува испораката на учебниците за сите останати оделенија. Така што во оваа учебна година од овој аспект ја почнуваме далеко поподготвени во однос на минатите учебни години и учениците од првиот ден ќе добијат учебници и материјали и апелирам до раководството на училиштата да постапат така, да бидат ажурни, да се обратат кон својата општина и да не чекаат со доделувањето на учебниците и помошните материјали, но тоа да се направи утре. За капиталните инвестиции ќе истакнам дека во буџетот на МОН за оваа намена веќе втора година поред изнесува над милиарда денари и тоа е зголемување за 2,5 пати во споредба со претходните години. Во текот на летниот период заврши реконструкцијата на низа училишни објекти, односно тоа што беше наследено како тековна активност и околу 20 други се во моментот во реконструкција. Јашарбел во Чаир, Гоце Делчев во Струмица, Дитурија во Сарај, Страшов Пинџур во Ландово, Прпарими во Чегране и неколку средни училишта како што се Таки Даскала во Битола, Орде Чопела Прилеп, Киро Бурнас во Куманово и така натаму. Се градат неколку нови училишни објекти, се гради во Визбегово, се гради во Долно Јаболчиште, во Чашка, се гради во Ѓорче Петров, поточно Волково и во Хром. Дел се изградени, а посебно драго ми е што завршуваме со новото училиште во Долно Блаце во Чучер Сандево, каде што нашите ученици одеа преку границата и учеа во Косово, бидејќи во своето родно место нема училиште. Тоа повеќе нема да го гледаме, градиме и 2 други нови спортски сали и многу брзо ќе почнеме со изградба на нови училишта. Од буџетот на МОН се обезбедија средства за објектот на Комановската гимназија Сами Фрашери и подготвуваме со активности со локалната самоуправа. Ќе го решиме овој проблем кој што е веќе неколку деценијски. Ќе ги пофалам и општините кои вложија од свој за подобри услови. Има доста, но веќе посочиме дека општината Иледен гради ново основно училиште, така што заедничко градиме со заеднички градиме подобра образовна институција што е дел од условите за квалитетно образование. За мене е посебно значаен момент што обезбедуваме еднаков пристап до квалитетно образование за сите ученици. Ќе се зголеми и бројот на асистенти. Оваа година осигуравме околу 720 нови асистенти. Тоа е вистинска грижа за оние кои што имат потреба од асистенција при совладување на наставната материја и другите образовни обврски и предизвици. Образовната асистенција е бесплатна за семејствата на учениците со попреченост и тоа ќе биде уредено со законот за основно образование.
Наскоро ќе отвориме и дебата за законот за учебници, ќе се консултираме и координираме со експертската јавност, ќе понудиме решение кои што ќе овозможи уште поквалитетни учебници и преку поголема конкуренција на автори и од земјата и од странство. Кога говорам за средното образование, исто така беше приоритет во изминатите месеци, особено проширување на концептот на дуално образование, кој што покажува како ефикасен и ефективен, затоа што учењето директно на работното место во компанија овозможува стекнување на практично применливи знаења и вештини и создавање на добро подготвена работна сила за настав на пазарот за труд веднаш по дипломирање, но и добро подготвени млади за продолжување во високото образование. Лани имавме 97 дуални паралелки и 1400 ученици. Ова година имаме 200 дуални паралелки и 2700 ученици. Лани имаше 250 компании, ова година се 400. Во делот на науката имаме буџет од 218 милиони денари само за проекти за јавните научни и високообразовни установи за нивното опремување за лабораториски ресурси. Ова во минатото постоеше, а сега веќе е направено крупен чекор за поддршка на научно-истражувачките работници. Во високото образование е потребна поголема координација за автономните установи, тоа е моје лично видување и јас ќе направам се што е во моја моќ да обезбедиме конечно да видиме добри резултати од светските ранглисти. Од Националниот совет за високо образование и Агенцијата за квалитет на високо образование очекуваме ефектот со работењето да се види во следниот месец, сепак тоа се нови институции и потребно беше време да конституираат и координирање. Веќе работиме на некои измени во законот за високо образование во кои посочи академската научна фела и за нив наскоро ќе информирам во посебна конференција. Сакам да потенцирам дека се работи за екнење на студентските стандарди, воведуваме нови стипендии за студентите кои се запишуваат во дефицитарните струки, односно во студиските програми за превод од албански на македонски и обратно за студенти запишани во историја на уметноста, археологија, ликовна уметност и антропологија. Го ревидираме и законот за студентски стандард и за тоа ќе субвенционираме студентски оброк за поддршка да дојде до сите кои што навистина имаат потреба. Го продолжуваме доделувањето на стипендии за студентите кои што ќе се запишат во некои од најдобрите светски универзитети. Годинава имаме најголем интерес, но според анализите кои ги направивме имаме можност да обезбедиме дополнителни средства за да им излеземе на пресрет на сите оние што ќе остварат оваа цел. Ценам дека е посебно важно што МОН ќе продолжи на научно-истражувачките работници и студентите од јавните високообразовани научни установи во земјата да им обезбеди бесплатен пристап во ЕБСЦО, еден од најголемите агрегатори на совкупно 14 научно-истражувачки бази, односно бази со електронски научни списања и информирање со фактор на влијание. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, упорноста вреди. Лично ценам дека тоа што го направивме во интерес на подобро квалитет на образованието и науката ќе дава резултати во иднина. Само ќе дополнам дека јас да благодарам на владата која што дава поддршка на сите можни аспекти и уверувам дека министерството ќе продолжи да раководиме со добар учинок со кој ќе биде видлив и препознаен во јавноста. Со пресконференцијата, прашање за министерот, после ќе продолжиме со другите точки од вчерашната владина седница. Валмира Орно. Министер, кажавте дека со одлука на владата ќе почнат активности за изградба на гимназијата Сами Фрашери во Куманово. Дали можеме да знаеме детали кога ќе се почне со изградба на оваа гимназија, кога ќе има тендер за избор на изработувачот и што има конкретно во овој аспект, кога новите учениците ќе можат да почнат во новиот објект. Како што реков вчера, со одлука на владата, Министерството за образование и наука додели средства посебна средства за гимназијата Сами Фрашери во Куманово. Во изминатиот период имав средби со градоначалникот на градот Куманово и сме во координација да направиме детален план и урбанистички план. Се надевам дека и градоначалникот на Куманово гарантираше дека многу брзо ќе го испрати проектот во Министерство за образование и наука. Доколку тоа се направи оваа година, ние одма ќе ги направиме сите процедури за да се осигури да се обезбеди економскиот оператор за изградба на оваа гимназија. Јас им се заблагодарам на владата и тие средства се осигурани и се пратени во посебна сметка и видовме дека
овој долгогодишен проблем е кон решавање. И исто така сакам да се заблагодарам на градоначалникот на Куманово. Каде беше проблемот? Вчера видовме дека Алијанса на албанците вика дека со нивното доаѓање во локалната самоуправа, ова е главен приоритет на нивното владење. Кој е одговорен за овој успех? Дали владата или општината? Јас не сакам да кажам кој е јас се знае кој донесува одлуки. Јас исто така им се заблагодарив на локалната самоуправа, но нема никој заслужен, туку само тие што ќе завршат работата и ќе дадат конкретни резултати. Уште едно прашање. Албанија и Косово имат заеднички учебник. Кога и албанските ученици тука во Македонија ќе имат нивната од почеток во првите комуникации со министерот за образование во Косово и во Албанија. Процедурите веќе беа започнати порано. Се гледа сите можни законски можности и тоа да се случи кај нас, и јас сум убеден дека многу брзо ќе најдеме решение и за овој проблем. Знаете дека во Албанија и во Косово веќе е промовирано, учебната година почнува малце покасно, ние веќе почнуваме малце порано. Јас ќе ја осигурам, ќе го обезбедам учебникот и после ќе видиме како ќе се одвива работата. Те следат през конференцијата онлайн, има стигнато во нашиот официјален мејл и прашање. Прво прашање за министерот од Сител телевизија. Учебната година ќе започне без учебници за четвртото одделение. Од што ќе учат овие ученици и кога ќе бидат готови учебниците за учениците од првото, второто, четвртото и пето одделение, и како планира да се греат училиштата во зима во ек на енергетската криза? Благодарам и за прашањето. Јас, како што кажав и на пресот, прво, второ, четврто и пето одделение се однесуваат со новата концепција. Ние како влада, тоа што го кажавме дека ќе подготвиме бесплатни материјали до учениците, за тие да бидат доставени со почетокот на новата учебна година, тие се доставени до учениците материјалите кои според новите програми, новите учебни програми за прво, второ, четврто и пето. Процесот на одобрување на учебници е во неколку фази. Имат одредени учебници кои се одобрени. После завршување на таа постапка и после завршувањето на постапката на економскиот оператор, учебниците ќе бидат доставено навремено. Но очекувам дека подготвителните материјали ќе се реализираат според учебните програми и нема да бидат во товар на семејствата или на граѓаните, на учениците кои се дел од образовниот процес. А другото прашање се однесуваше освен за учебниците за другото прашање, да. Во Министерството за образование и наука е формирана работна група, која работна група е во координација со Министерството за економија, финансии, другите ресори кои се важни институции во оваа проблематика, и очекувам дека ние да имаме отворени училишта, тоа што го имам кажано, дека добро да менаџираме, добро да соработуваме, централната власт, локалната самоуправа, добро да ги менаџираме училиштата, и најважното да не биде тоа дека училиштата да се отворени. Ке ме да не пиоте театр телевизион. Имаме едно прашање од телевизија Алсат во врска со позитивното мислење на МОН за бараме објаснување што предвидува законот и дали овозможува законско решение за да се признават дипломите од верските образовни институции. Важно е за процесот, тоа го кажа вчера и на владата, да се реши овој проблем, затоа Министерството за образование и наука поднесе предлог закон. Знаете дека голем број на ученици кои што завршија во верските училишта и се обратија кон другите институции. Ние мислиме дека ќе се реши овој проблем и ќе
ќе се вметнат во образовниот систем и ќе имаат еднакви можности да конкурираат во високите образовни институции. Зошто МОН го прекина финансирањето на детското ликовно студио од Битола? Вака е. И за ова прашање, се уште од страната на МОН не е прекинато финансирањето на детското ликовно организација. Јас сум во директна комуникација со представникот од институцијата, но знаете дека таа институција е формирана пред неколку години, кога имале неколку други законски решенија. Сега знаеме како се финансираат невладините организации, имаме неколку законски измени. Се разгледуваат сите можности и до донесување на одлука. Иако таа одлука биде да се прекинува, ќе се гледат сите можности како да се поддржува тоа друштво. Ако има законски можности во МОН, ќе се продолжи во МОН. Министер, faleminderit, kjo ishte edhe pyetja e fundit. Ви благодарам, министре. Ова беше последното прашање за вас во оваа пресконференција. Ви благодарам исто и на вас.